Значи, како што најавивме, имаме гостин тука во студиото, тоа е Давор Талевски, познатиот наш голман. Почна од прилепските клубови, чина од 11 октомври, а сега е во Битолски Пелистер на наше задоволство, значи во Прволигашка средина. Добар ден, добро ни дојде во студиото. Добро ми најдот, ви благодарам за поканата, за видам вашата емисија и може да дискутираме за футболските случувања моментално. Кога не, ако не сега за фудбалот, бидеќи во центарот на нивното европско првенство и така натаму. Ајде за европско првенство, најновиве случувања. Вчера имаше многу очекувања за овие натпревари што се одигра. Шведска Словачка 1:0 и тоа од пенал шведјаните. Потоа Хрватска Чешка 1:1, Англија Шкотска 0:0. Дали според вашите очекувања беше што се случи? Според моите очекувања и очекувањата на европско првенство, мислам дека фаворитите тешко доаѓаат до победите, до трите бода. Досега нема некое огромно изненадување на првенството, но мислам дека има неколку фаворити. По моја мислам Белгија е најсериозен претендент за титулата на европско првенство. Па после нормално французите, но мислам дека го освоја на светското, ако не се лажам. Се уште актуелно светски првац и мислам дека тешко е да се освојат две големи надпреварувања една по друго, така да јас си дам една блага предност на Белгија, по тоа што го видов до сега. А Белгија нема се уште ни еден трофеј, ни од светското? Ние, да, ја мислам дека тие веќе 10 години имаат една константна репрезентација. Сега моментално и Лукако е за мене најдобар европски играч во Европа. И плюс тука и Де Бруйне исто. Јас по моја мислам дека Белгија е најсериозен кандидат за титулата. За направо Шведска Словачка, еве шведјаните. Па Шведска како што гледав, ги надигра доста словаците. Мислам дека има од пенал дека постигна гол ако не се лажам. Од пенал, да. Али цело време притиска и заслужени 3 бода. Потоа кој игра? А словаците првото коло изненадија со добра игра и со три. Па да, беа подобри ако не се лажам од Полска, да. Па добро, мислам дека и тие две репрезентации се горе долу из квалитет, само што ваму во Полска беше Левандовски. Али ме изненади вчера Шкотска со Англија. Англија некако секогаш да кажам медиумски воздигната, но секогаш потврдува на големите надпреварувања. А играчки се стварно многу мојчни, кои гледаме на лист. Во Англија најмногу се вложува во футбол, па, затоа да, и медиумски се покрива во светот. И кои ги гледаме. Најсина лига, да, најскапа. Најскапа лига, премиер лигата. Има доста млади играчи сега, како што гледаме, од Манчестер Сити, од Манчестер Юнайтед, од Арсенал, од тие големи клубови. Но никако да на големите првенства да направат некој бум. Вчерашниот дуел Англија Шкотска ми наликуваше мене на она од минатото пред децени баш, кога се играше многу машки фудбал, се што немаше убавина. Баш така, повеќе на фајт што викаме ние, на фрлени топки. За секоја топка голема борба. Да, за голема борба за секоја топка, но знаете, 0-0, може би на двете така му одговараше. Хрватска Чешка и тој дуел беше нерешен, но со постигнати голови. Хрватска Чешка, чешите поведоа 1-0, хрватите изедначија. Па, дали е реален резултатов? Па за мене реален е. Ја мислам до оној гол до Хрватска, мислам дека и Чешка беше поквалитетна репрезентација, иако хрватите за мене имаат подобра репрезентација. Но, ете, јас се држам на тоа непишано фудбалско правило кој што играл на некој големо натпреварување добро, на редното секогаш потврдува, а и квалификациите во Лигата на нации ги прате хрватите исто од сите, да речам, подобро рангирани репрезентации губеше. И мислам дека Хрватска има добра репрезентација, но сепак се уште се моментално се најдува во таа смена на генерација и можеби затоа малце не се константни, да речам. Јавноста кај нив многу критики има за белешки на играта. Па ние балканците никогаш не сме реални, еве можеме сега и ние да се заиме во за пример пред ова европско првенство. Значи направивме еден таков успех каков што сите сме посакувале.
И вчера баш по медиумите на социјалните мрежи читам Пандев и селекторот биле излезени со жената на вечера. Значи тоа е многу ниско, ја мислам, од наша страна. Се прави некаков скандал. Да, може би најголемите виновници што се надуваме на едно такво големо надпреварување, поготово Горан Пандев. И пишуваме што се случува, читам некој наслов, што се случува Горан Пандев и селекторот Ангеловски се на вечера со жените, со сопругите. Тоа произлезено било од некој романски медиум? Нема врска, значи тие го пренесуваат македонци место да застанат во заштита наша, значи не може ние да очекуваме сега да направиме егал да бидиме со Холандија, со Украина и со Австрија кои се години уназ на европски првенства, светски првенства, а ние сме, да речам, прво натпреварување е вако, прво искуство и сега нормално таму импресите, колку и да се нашите играчи добри и квалитетни, нормално импресите да надвладеат над квалитетот. Значи, не би требало да се барат сега само негативните страни? Да, апсолутно. Ова ево, европско ни е премија нас во секој случај. Значи, да се разбериме таму, да си во тој крем моментално е сон на секој играч, така и јас, значи, сум сонувал да видам на такво едно првенство. За жал, ете сега, не сум бил... Мора... Но има време? Сакам... Има време, нормално. Ако не размислувам така, по-добро да се откажам. Да, позитивната мисла секогаш е... Па нормално. Најдобра? Кога ќе видам и моментално репрезентација се горе-долу сите мои бивши колеги, дали во младите селекции или што сме играле тука во македонските клубови, сега во фудбалот никогаш не можеш да знаеш, ама мора да се надеваш. Ако не се надеваш, по-добро да не играш. Може би имаш некој контакт сега со нашите репрезентативци? Имам како, имам со неколку репрезентативци, со нашиот Маријан Радески, со неколку други таму Велковски, со... Разменувате некои да, усеја? Да. И како е таму, настојуваат да се држат со позитивни мисли? Па нормално. Значи, тие се позитивни од самиот почеток. Може би малку влеговме преоптимистички ново европско првенство. Може би оттоварени со тоа? Да, и таа победа со Германија мислам дека многу ни нанесе, да речемо, на ефорија. Но ете сега, тоа е тоа. Може би ќе победиме Холандија, дај Боже. Нема што да изгубиме, сигурно. Тоа нема што да изгубиме. Меч, како и на предходниот. На предходните немаме. Сега штета, например, со Австрија, што го изгубивме тој меч, да речам, добиен бодовно и не решил нас, ни беше во игра. Со Украина исто така, многу добро изигравме второ полувреме, поготово е сега со Холандија, мислам дека ќе не подценат малце, нив не им треба, може да има ротации, Дебурда да направи некоја ротација во тимот. А може би обратно, па резервите ќе сакаат да се не, покажат? Не верувам, зашто Холандија, по мене, за разлика од овие изразити фаворити, Холандија нема што да бара во тој шешир на репрезентација. По мене, тоа е моја некоја квалитетна репрезентација доста, но мислам дека од овие Белгија, Франција, Португалија, Германија, мислам дека е многу... Не во нај прв ешелон. Да, значи, исто и Шпанија, исто мислам дека е во тој втор ешелон, тука ви ја ставил. Инаку за наша репрезентација, да не беше тој притисок, може би ќе можеш нешто и повеќе да постигне, бидејќи Австрија, и Украина не се некои класи репутации над нас, туку некои нијанси одлучија, а во фудбалот и нијансите се видете, нешто значат. Јас, моје мислење дека и тука искуството превладе на тие утакмици големи, да кажам, како што се со Австрија, пример, гледам играчки, за мене мислам, може би да имаме малку по квалитетен состав, сега тие имат еден Алаба, еден Арнаутович, значи имаат 2-3 мега звезди што играат во најголемите клубови во Европа. Добро, Арнаутович сега не е во тие клубови, но сепак е озбилен квалитет, а ние имаме значи Адеми кој што стаса во четвртфинале тоа година со Тотенхем. Го имаме Алиоски кој изгази премиер лигата во Лиц, значи еден од најдобрите офанзивни бекови. Го имаме Барди кој е еден од најдобрите везнаци во Шпанија. Го имаме Елмас кој што важи за еден топ талент, значи. Но сега пак ќе речам, тоа е искуство. Иначе, реално гледано со австрийците, може би бевме, да не речам, на исто ниво, барем малку се по-квалитетни австрийците поради тоа искуство што ги имаат
тие големи натоварувања. Значи, ќе треба и понатаму да веруваме во наша репетација, во наше. Поготово сега со ова. Оти, кога губиме ние некако паѓаме во расположението, па ги негираме, а кога победуваме обратно нешто, никако некоја златна средина за земја. Не, а мислам дека сега идат подобри денови за македонската фудбалска репрезентација, поготово не на овакво големо натоварување. Плюс јас мислам не памтам која репрезентација до сега имала вакви играчи кои што играат во репрезентацијата и што играат во клубовите. Тоа е исто многу голема работа, затоа што друго е ти кога не играш во некој клуб и кога доаѓаш тука без утакмици, без фудбалски ритам да кажам, е сега овие репрезентативци 80-90% сите мислам дека сите играат во сите клубови, тоа во клубови, значи што се како Наполи, како Лиц, како Леванте, Динамо Загреб, значи голманот Столе Димитриевски исто е сега, како не се лажам, се пласира во Ла Лига, во Прва Лига, повторно Шпанија, а брани константно, значи имаме доста квалитет и мислам дека сега од овие млади играчи што се на Европското првенство, мислам дека и тие, овој Дарко Чулинов во Штутгарт го гледам, не игра, али е тука, значи игра по 10-20 минути. Јавноста беше пријатно изненадена сега на овој напред, кога влезе во финиш да. Со против Украина и доста сигурно делуваше по десната страна. Па јас ако се прашувам, попрво би му дал шанса, пример, на Дарко Чулинов, нема на некој, да кажем, истрошен веќе играч. По типот сега не знам. Там доста свежина се внесе. Да, доста свежина, плюс желен за докажување, изненадување на противникот. И единствено, значи ми е жал, пример, ново европско првенство многу фали нашиот Илија Несторовски. Мислам дека најголем не сме свесни ние, значи колку фали сега моментално, пример, нови утакмици кај што имаме шанси, а немаме шанси. Значи знаеме Нестор е роден за тие утакмици, за тие и доста е црст во дуелите со обрамените играчи. Значи, може да одмори одбраната, екипата да одмори горе како тоа што го направи пример за баражот. Сега јас фудбалски пример поинако ја гледам утакмица, вие гледачите може и поинако ја гледате, али пример секој од свој агол. Секој од свој агол, али пример Нестор е многу користен за екипата, поготово за нашата репрезентација со Пандев беа баш добро играни и колку што беше Пандев заслужен за таа утакмица со Грузија, баражо така и Нестор за асистенцијата, нели ако се сеќавате. Е сега малце тоа беше една од најубавите акции што воопшто сме ги виделе. Така, точно. Од страна на репрезентацијата. Јас мислам исто, да. Македонска. И тоа е. Добро, ќе го сочекаме тој последен меч со Холандија, ние можеме само да добиеме, значи ако и бото својме секој бот и секој постигнат гол за нас е так. Со голема вредност, за разлика од други репрезентации, ние би требало да гледаме како на репрезентација која сега првпат настапува сега ги прави тие чекори на овие големи натпреварувања. Можеби ќе имаме и некој континуитет. Па, дај Боже. Учествата. Еве и на светското првенство не е. Имаме шанси. Невозможно да се групата што играме не е некоја бау група, да кажам, освен Германија, ете Германија да добивме и изгубивме од Румания. Значи, во фудбалот никогаш не можеш да видиш и во секој спорт не можеш да видиш 100% сигурен. Малку ако потцениш некого или ако го да кажам не го почитуваш, не го респектираш, карма да ќе ти стигне. А и каква атмосфера ќе има кога ќе гостува Германија? И кога ќе играме со Романија исто. Баш за тоа не сум размислувал, но сега мерките, фала Богу, се попуштија и се надевам дека ќе имаме публика. И мислам дека со фалангата наша дека ќе биде многу тешко да се добие Македонија на домашен терен. Сега малку околу голманските позиции, го спомнавте Димитриевски, ви се допадна да. Неговата одбрана на овие два меча? Да, одлично. Со Австрија. Па добро, константно Столе Димитриевски е добар на голот, значи стабилно делува, сигурно делува. Нек ни за жал, ете, тоа е голманската работа е многу неблагодарна. Видов се што правеше, значи прво полувреме имаше одлични 2-3 интервенции, второ полувреме одбранет пенал. Но ете, нашите, мислам, неговите соиграчи и нашите да кажам фудбалери него наградија за добрите интервенции. И кога ќе видиш џабе се одбрани кога не постигна уште еден гол. А тоа требаше да биде поттик. Тоа требаше да биде поттик, да, јас искрено гледам 81-ва минута беше, она не беше пенал прво за мене. Смешен пенал не сирна пред повар. Столе го одбрани, реков сега може се да се случи, но ете за жал.
Некои прокоментираат дека при оние центар шутеви, односно дијагонали, тука можеше нешто подобро да се организира од браната, па и од браната, да, задната линија да, мислам дека можеше, а иначе за головите нек ништо беа постигнати од Украина, мислам дека не, мислам не се бранат едноставно. Не се бранат. Значи, зицер позиции. Зицер позиции. Сега на тој втор гол пример, ако може би ако имаше повеќе сили ќе одбранеше, но ете, многу добар шут. За вториот гол е тоа зитер позиција што ја споменавме. Многу добро шутна и тука нема бранење. А за останативе голмани, кој ви се допадна најмногу до сега во репетиција? Не знам, значи, од останативе голмани моментално е дебитант Ристе Јанков, од Работнички, и Шишковски, моја генерација. Млади голмани? Да, млади голмани. Па добро сега, мене ако ме прашате и треба младите, јас тоа викам и прајаска, треба младите да бидат земени. Пример, ова е едно големо искуство за сите таму што се. Тој и за Пандев е искуство, не за овие други деца, други фудбалери. Добри голмани, квалитетни голмани, не случајно се таму, значи нема што да се каже, значи после тоа што го направија, не може никој ништо да каже ни на селекторот, значи сигурно има причина што се таму и тоа е тоа. Имаш и уште еден добар голман кој бранеше за Европското првенство за младинци, Алексовски. Да. Тој имал некоја сериозна повреда случај? Имаше, беше година и пол дена, мислам, сега повреден. Беше аут од терените. Па на негова среќа, сега, мислам дека се врати. Ако не се лажам, баш пред некој ден во Ремела подпиша. Исто одличен голман. Има Македонија добри голмани. Него го запамтивме кога на еден меч од квалификациите беше и повреден. Да, и од 22-ша немавте право на замени. Да, со Шкотска. Да. И успеа да го одбрани голот. Да, со Шкотска беше, да, одлично, многу добро ги одбрани тие квалификации. Но ете сега, среќата е, гледате во фудбалот, нема правила. Тој што бил втор голман сега е во своја репрезентација, пример таму, и тоа е фудбалот. Што мислите околу она дека голманот е тој што од него најмногу се очекува секогаш и се очекува никогаш и да не сгреши? Е, сега... Како гледате на тој психолошки момент? Па, голманската позиција, како што реков пред малку, е најнеблагодарна позиција. Затоа што можеш ти да браниш и чуда, 90-та минута може да примиш гол и се паѓа во вода. И мислам дека голманската позиција е можеби една од најбитните позиции во тимот, затоа што ако имаш добар голман, што викаат старите, пола екипа. Е, сега се внесува на сигурност во останатиот дел. Да, нормално. И пример тоа што го кажав и Преска Столе, пример одбрани пенал, пак имавме шанси ако го примавме тој гол. И претходно што ќе беше 4-5-1. Ја мислам дека никоја репрезентација досега не е надиграла како Украина во последниве неколку натпревари. А што да кажеме за голманите во други репрезентации сега на Европско првенство? Има доста добри голмани. Има одлични голмани. Во секоја репрезентација има по еден топ голман. За мен е нормално Ноер е број еден без конкуренција. Тој веќе и покажа на назад да, години. Да, и уназад веќе константно брани на едно ниво и тоа е за мен пример, може сега некоја блесни на ново Европско првенство, но Ноер си е Ноер. Што ви се допаѓа најмногу кај Ноер? Па, што е... Има се што треба да има еден голман. Значи, тој прво, да кажам, прв модерен голман во новите 15-20 години. Тоа значи и излегува и надвор 16? Да, значи, таа игра со нога што ја бараат сега тренерите во градење на игра, во читање на игра, значи, многу има, значи, страшен голман. Со еден збор кажано. Сега има и нови пример голмани. Пример Лорис е од Франција капитенот, исто многу квалитетен голман, ама да кажам, од тие постаровонни голмани. Значи, нема многу ризик, гледа тука работа да се заврши што е пред него. Не навлегува во другите, да кажам, ситуации како Ноер. Порано не се бараш од голманите толку со нога да бидат вешти, а сега голманот мора да биде и подобар колку играч и подобар од играчите. Да, па така е моментално. Бичи неговата грешка не се поправи. Да, па ја мислам дека германците тоа го поведува. Е исто и Терштеген во Барселона, исто стил на бранење. Само што Ноер е класа стварно, мислам, на сите е класа и... Како вие го прифативте ова ново време, каде што се бара од вас голманите, и со раце, и со нозе, па и некојаш кога незгодни враќања има кон вас, па и со гради да стопирате? Па добро,
во Македонија пример моментално. Не се спротивставивте некој да рече дека не, не, премногу враќање не, не, не можеш на... така, не можеш така. Пример во Европа тоа се бара и ако сакаш да напредуваш, да одиш надвор мора да, да го правиш тоа, пошто да кажам порано како што викаме ние каква парада на голманот, сега каков пас на голманот викаат во во странство и во Македонија инфраструктурата мислам дека најголем проблем и пример тоа што сакаш да го одиграш не оди секогаш на нерамен терен. Да, не можеш да да играш како што посакуваш. Е за таа е реалноста наша. А иначе мислам дека во Македонија пробуваме, но сепак сме далеку уште од Европа. Пробуваме нешто, ама многу сме далеку од Европа, многу. Честопати акцијата зависи од голманот. Так. Како ќе почне од него, па понатаму да, да продолжи. Да. Па нормално, ја за сега колку што е битен голманот во дефанзија, толку и во офанзива, ја се реков. Сега пример ние нашата репрезентација не игра гледам на ризик толку со голман да да правиме вишок нешто како што прават овие големи репрезентации. Иначе битно е, значи многу е битно нормално. Треба да да имаш еден таков голман затоа што ќе ти олесни во напад. Ќе исфрлиш 4-5 играчи. Али тоа најдобро мислам дека го прави Шпанија и, и Германија. Такви тип на голман има. Пример Белгија има Куртоа еден, но мислам дека не е толку спретен со со нога. Ние се чудиме често пати кога гледаме шпанско првенство, кога ја враќа топката на голманот, а тој нападнат од двајца противнички играчи. Да. Тоа ни е чудно, тука во близина на неговиот гол. Сега, има играчи таму. Значи, толку се извежбани, најверојатно но, што... Па затоа викам, значи, затоа викам, али... Пример, и ние тоа, пример, го вежбаме некоја штука во Македонија, но не може да дојде до израз кога ќе појдеш на некој терен. Значи, таа е реалноста наша. Зато сите гледаме да да одиме во таа Европа, да кажем. Што мисли за она истрачувај надвор 16 метри? Тоа носи некој ризик? Носи ризик, гол, како не. Голот е оставен, как, празен? Како не, како не. Тука мора би 100% сигурен. А стотинка да закасниш, тоа е гол за противничката екипа. Имаше еден погодок од 45-6 метри сега. Па тој гол е еврогол, не може на голмана тука. Значи, по новите правила да речем, голмана нормално треба да е како што е повисоко топка, така треба и голмана да биде повисоко, за да прати таа игра, може да пресече, пример, контра. Но тој гол на Шик, ако не се лажам, на Словачка, беше стварно еврогол. Нема од Чешка? Да, од Чешка, извини. Стварно беше еврогол и нема што да се замери на голманата. Тука може би и среќата беше погоди точно. Еврогол, еврогол, во секој случај не може тука. Јас секогаш. И моментот беше погоден. И кога ќе примат голманите, мислам и нивни голови, јас секогаш ќе барам вината од тугите, значи играчи, мислам во заслугата. Не, поентата ми е секогаш ги штитам, да кажам, голманите, пошто за да стигне до таму топката треба некој друг да биде виновник пред тебе. Е сега. Од соиграчите, значи. Од соиграчите, да. Инаку, дали голмани се заштитени сега у судиите повеќе за разлика од порано? Тоа не знам, зависи во која лига гледаме. Значи, пример во Англија голманите се исто како играчи. Ја за да ти направи фал во Англија треба да епте на те како што гледам на телевизија. А иначе кај нас во Македонија само треба да викнеш, ја мислам да свират тука во петерет. Значи ако не викни голман тоа што нема ни фал. Не, зависи од контактот, ама. Добро се, судиска проценка. Имаме ли добри суди на ниво како што е европско, да речем? И во Македонија? Имаме неколку квалитетни суди. Но не знам, има два или три ако не се лажам интернационалци од Кајнас, добри суди. Другите нормално сега, знаете Кајнас како е. Но во секој случај ако споредиме со минатото, да, вие кога сте биле дете, да. Сигурно дека да, се игра почист фудбал. Почист фудбал се игра, мислам. Иначе порано, сега играме во гости, па сега тој ќе ни суди, тие. Ма на гости класа подобар тим не, да. Не беше гаранција дека да, ќе победи. Да, точно така. Сега што да кажеме да се превриме на Пелистер малку, сега сте вие член на битолски Пелистер. Па бев до пред 30. Тоа е најлутиот соседски ривал. На победа, на Прилеп, а вие токму очувате неговиот гол. Во Прилеп секогаш имало до битолчани. Е сега дојде ред во Битола да има Прилепчани, бевме тројца Прилепчани. До пред 3-4 дена бев. Значи да кажеме тројца сте
Да. На голманското место. Так, так. Вие сте? Јас Филип Трајчевски, Андреј Јовановски, ако не се лажам, така се презираше. Тие се помлади играчи. Трајчевски е 3 години помалу од мене, тој другиот беше 4, не, 5 или 6 така нешто. На кои позиции се тие? Голман, значи голмански, иначе од Прилеп правим мовет. Од Прилеп Дарко Илиевски и Благојче Спирковски. Да, значи овие зборувате за голманите. За голманите да така. Не се познати. Не. Дарко Илиевски на стоперската позиција. На стоперската и на везната линија Благоја Спирковски. Благојче Спирковски, да. Значи веќе докажани одлични играчи. Одлични, одлични, да, супер играчи. И како поминавте ова сезона, ми се чини дека покажавте доста многу. Па почнавме малку во втора брзина, да речем. На полусезона имавме 18 бода ми само освоени. Бевме на 9-та или 10-та позиција. И не, на 8-та или 9-та бевме позиција, така нешто. Сите не отпишеа прерано. Сега втората полусезона некако се наместија коцките, имавме и нормално фудбалска среќа. Нова екипа беше уште од летото, 10 играчи нови појдовме. И знаете, за се треба време. И после втората полусезона, да кажам, имавме 10 од 10 победи на домашен терен и имавме уште 2-3 победи на гости и обезбедивме директен обстанок. Чак и мислам, ако добијавме некои утакмици кај што требаше да добијаме, кај што потврливме, да речем, може би за европските места ќе се боравме, ама многу застанувавме. Чинам дека се случи некоја промена во стручниот штаб? Па да, прво беше Штериовски, после Штериовски беше Димитар Капинковски. Со Штериовски имавме така малце потурбулентен период, значи одличен тренер, но ете, нова екипа, Битола, Пелистер, Бара, како и го поведа. Секогаш си по некој притисок. Во Прилеп него го вика како наликуваше на Гвардиола. Да, да. И по имиджот и по одесувањето, по многу работи. Да, па добро, има квалитет. Значи... Беше и на победа да, во време тренер. Да, беше година и пол дена. Баш и кај него бевме истите играчи во победа тука. Но ете, не одеше тој период, значи имаше 10 играчи нови. Значи Пелистер и победа. По моје правилно е публика да секогаш да бара одстат резултати, затоа што ги знаеме и Пелистер и победа во минатото биле гиганти во Македонија, значи најдобри клубови. И нормално е да има тој притисок, ако немаш таков притисок, подобро не играј фудбал, пример. И сега нормално дојде промена на тренерската позиција. Му дадоа шанса на Димитар Капинковски, И тој играше во победа. Да, и тој време. Долго време, значи легенда на победа. Ги намести коцки, да кажам, мислам и ние како екипа се наместивме, некоја хемија создадовме и на крајот најбитните такмици што требаше ги добиеме на домашен терен, ако не се лажам со Беласици, и во гости Шкендија прв пораз и нанесовме. И после зимото имавме ни мини подготовки, да кажам, во Струга, се спремивме и ете, ни тргна од таа втора полусезона, стварно направивме добри резултати. Во таа ситуација кај што бевме, направивме добри резултати. Иначе не може успех за победа и за Пелистер да биде средина на место или борба за обстанок. Мене ако ме прашате, затоа што... Дори и во таа прва лига. И во таа, како да не, значи победа знаеме сите која била, Пелистер знаеме кој бил. И нормално е дека за мене клубови како победа, Пелистер, Вардар... Шкендија секако. Па добро, Шкендија сега во поново време, иначе од тоа поранешно, пример, дете Брегалница. Добро, поново време, ама 10 години поминаја. Добро, да. Е, сега е дојал, кажувам, ги гледам работи дете кога сум бил, затоа викам... Од дете кои надпревар ги памтите на победа? Па... Кога почнавте да одите на стадион? Па на стадион започнав да одам со татко ми, многу мал, значи 7-8 години, може и помал да бе. Значи сеќавам како дете, сега ова ми е бледи снимки, ако не се лажам, победа со Слога, кога се вртеше вол, како што спечеше вол. Тоа беше шампионската титула. Шампионската титула, на таа мислам бев... Значи, 2004 година. 2004, да, значи сум имал 9 години. Ама и порано мислам дека сум почнат. Значи, аз... Сигурно и за куп од 2002. Сигурно. Значи, јас сум живеел дете, ви кажувам, срцето ми скокало, како, мислам, нормално како и на секој дете, кога сум одел на стадион, кога и да сум го видел стадионот, мене ми... Значи, вашиот дедо присутуваше да, на секој дедо, меч. Да, покојниот дедо, да на Иво. Беше голем навијач. Голем навивач, да. Значи,
И баш заради него, пример, толку и јас го засакав фудбал, пошто тој беше фанатик за Победа, значи, не знаете. Чинам дека во еден момент вие бранефте на спротивната страна против Победа, а тој вика не можам никако да навивам ни со 11 против октомври, вас. Да. Така да, беше. Да, со 11 октомври, да, со 11. Јас сакам Победа, а зошто да. Брани? Па добро, тоа што. Другот за 11 октомври. Видете, значи јас почнав сум кај Тони Нумовски, од школата на Тони Нумовски. По мене најдобра школа во Македонија. Почнав на 6-7 години кај Тони Нумовски и потоа имаше нели 11 октомври беше во втора лига, па во прва лига и имаше фузија помеѓу 11 Победа. Така, така. Пошто Победа беше 11 октомври го престуваше Прилеп. Така, така. И имаше фузија и сега ние на пример кој испадна 11 октомври од прва лига, ние помладите се приклучивме на првата екипа и Тони беше Нумовски тренер, помошник беше Дарко Крсевски, моменталниот тренер на Победа. Останавме 11 октомври и сега, значи, што викаме ние, таква беше ситуацијата тогаш, за жал, тогаш и Победа беше во големи проблеми, и заигравме за 11 октомври. Тоа беше една необична ситуација. Необична, да, да. А иначе секој сака Прилепчани да не се важи, иначе Победа му е во без разлика дали бил во од дете во неа или покасно, значи на секој Прилепчанец е нормално да кажам желба и сум да игра за Победа. Значи тоа е само сега моментална ситуација, воопшто не ме дисува пример во последниве години што се случува. Да се бориме за обстанок во втора лига стварно е жално. Се надевам сега гледам малце тргнале работите на подобро, се надевам дека оваа година ќе влеземе и ќе се радуваме сите пак како што се радувавме тука со Љубанци. Значи вие Прилепчани вие кои играте во други клубови, сепак ќе следите со Победа. Апсолутно, апсолутно, апсолутно. Значи и кога сум можел сум доаѓал на мобила сега да ја гледам некои такмици во втора лига. Нормално тоа те интересира, значи кога сакаш нешто нормално да се интересираш и јас се надевам искрено на подобри денови па сите Прилепчани што сме вака разбегани сега, ако сме малку. А не сте малку сигурно? Не сме малку, јас по мое мислење мислам дека Победа моментално има квалитет, има квалитет да. Само голмани сте сигурно 6-7. Па како не, имаш Дарко Тофиловски, највозрасниот. Одличен голман. Александар Игевски, одличен голман. Данијел Котевски сега што брани во Победа, одличен голман. Има младите тука исто Столески Антонио, Иван Николовски од Јане Николовски син, значи исто млад голман. Има неколку млади голмани, сега ако не заборавам некој. Сигурно има уште некој што... Има уште некој моментов, сигурно моментов што... Али имаме голмани, значи има и квалитет во тие голмани. Е сега, секој се среќа. Ѓорѓо Јовановски. Ѓорѓо Јовановски, се извинувам, да, колега мој, заборавив на Ѓоре. Одличен голман исто, гледав оваа сезона исто го платев во Слога Виница, одлично бранеше. Одличен голман, браво, ме подсетивте. Сигурно имаме, значи само голмани еве. Да, се само 7-8 голмани. Сите играчи сигурно до 20 ќе направиме сигурно. Па има, значи има голмани, мислам играчи моментално што мене ако ме прашате моментално имаме екипа да се бориме за европските, ако пример Победа е како што треба, да сме во прва лига, ја мислам дека лагано по првите 3-4 места ќе видиме. Со прилепски играчи правиме мовет. Го имаш Дарко Илиевски, имаш Игор Пановски што е во академија, Стефан Омчевски, сега почнуваме малце по позиција да ги набројувам. Стефан Омчевски во Тикве што е го имаме пример Јордан Чунумовски, Мозоко на Братајев, Марио Нумовски исто така. Вие тројцата во Пелистер. Во Пелистер така, Благоја Спирковски, Лука Трајковски во Борец, Шарковски Николче во Академија Пандев. Марија Радески. Марија Радески во Академија Пандев, значи. И во репрезентација. Карчевски Даниел го имате исто, искусен играч, значи одличен левбек. Значи и сега сигурно заборавам некој 100% сега ако почнам да ги многу се затоа. Многу се и сега рачунајте замислете тие играчи да сме моментално во Победа. Ама правиме мојот Победа да е како што треба. Ја мислам дека ќе видиме на за Европа 100% сигурен сум дека ќе видиме. Во оваа конкуренција моментална. Затоа што истите играчи што ги наборев 70-80% бевме пред 6 години тука во Победа на 20 години. Но сега ако се сеќавате тие сезони се боревме за обстанок првите две сезони, го обезбедивме тоа обстанок, ама рачунајте тогаш од 11 играчи бевме 5-6 играчи Прилепски. Значи играв јас, играше Дарко, играше Оцко, играше Лука,
Šarkovski, znači tuka imaš pet i plus Karče šest igrači, standardno prvo tim si na pobjeda i bez iskustva. I nije se nosevme, znači su ekipi kako tuvaš Škendi i Vardar, beja stvarno kvalitetni i moćni su Samsonenko i su Destani. Имаше доста квалитетни екипи и со поголеми, значи буџети, па се носевме рамо до рамо. Но ете сега, за жал, принудени сме, пример, доколку сме во Македонија, принудени сме да видиме во другите клубови затоа што победа моментално во втора лига и а и вашето место беше во други клубови подобри, бидејќи штета е за еден спортист фудбалер да биде во клуб каде што так. Не одат работите како што така треба. Така е, значи нормално сега сите се бориме за подобри услови. Ја лично се борам и ден денеска се борам да излезам надвор повторно, да заминам во странство, да бранам во некоја европска лига. Затоа што овде сами сите како е. Затоа играм фудбал, не за од ова не можеш да профитираш многу моментално од македонскиот фудбал. Дали се задоволни од она што го прикажавте претходната сезона во Белистер? Па задоволен сум, значи успешна сезона имавме на индивидуално ниво, секогаш може подобро и то што е било добро, секогаш може подобро. Задоволен сум, да, но секогаш може подобро. Секогаш мора да целиш за подобро и повеќе. И како се тренизите кај вас во Пелистер? Па добро, кој е тренер на голмани? На тренер на голмани е бившиот голман на Победа, Горан Пашовски. Да, битолченец. Битолченец, да, Горан Пашовски. Во време на Ацуле, сега покојниот Ацуле, тогаш беше во Победа. Ацуле го спомнуваат секаде. Секаде, да. И во ова време кога не беше активен поради таа суспензија што имаше, на сега за жал починат, па цел свет разбра за него. Така, така. Значи ја лично немам соработувано со Ацуле. Понаа што многу се слушале сега. Да, понаа што го слушав има милион анекдоти за Ацуле, значи случувања. Кажуваат дека бил фанатик фудбалски. Сега имал некој мани, но секогаш бил за Победа, значи огромен работник, огромен борец. И треба такви луѓе на фудбалот, мислам. Сега во тој фудбалски, да речам, аспект треба таков некој фанатик што ќе сака да бидиме секогаш на едно повисоко ниво. Е, сега во негово време се случија тие чекорување нагоре. Првите бразилци беа донесени. Како не шампиони, шампиони бевме три пати, еве Пелистер, значи јас оваа година мислам во разговарачи со битолските колеги, ја не знам дека Пелистер не имал титула освоена во Македонија, значи тоа ми е смалку. Има само еден трофеј во купот. Само еден трофеј во купот, два. Сега пред два во купот, а ние имаме значи две титули со еден куп, да, значи сето во времето на Ацуле. Сето во времето на Ацуле, да. Значи па и 32 меча во Европа. Па како не, значи како не. 10 години. Ден денес кога ги гледам на треварите, пример на Перуџа, на кој гледав, значи тоа ми е, јас не сум играл пред толку публика во Прилеп. Никогаш не сум играл пред толку публика во Прилеп. Тоа беше последен пат да се преполни. После, да. И со Љубанци, значи од трибини ја гледав, тоа беше суспендирано Металург. Ја гледав. Тоа е па последниот меч. Последниот меч. Кај што имаше, значи еве сега моментално ми е, ден денеска ми е да речам она, тоа беше кеф што влезе победа, но беше од трибина гледам. А сакам да сум натре. Значи тоа е тешко ми беше да гледам од трибините. А и ако не е во победа. Најтешко е на трибина да биди добро, сега, голман или еден фудбалер. Не, јас сакам да бидам на трибина да гледам фудбал, но прави муавет победа ја гледам од трибина, а тогаш не можев да играм фудбал и беше многу тешко. Значи а таа атмосфера е за мислам во на Гоце Елчев беше стварно како да си во на некоја лига шампиони такмица. А тука гостуваше еден непознат. Еден Љубанци гостува тука. Толку наивачи, мајмуни, значи нашите наивачи, најдобри. Значи, еуфорија страшна имаше, значи на тој меч. Цел град тука коли нишчаршијата, значи еуфорија, значи она да те немаше слободно место за паркирање. Така, така, точно така, точно така. И да ви кажам, право ми беше тешко што не играм на тој натпревар, а од друга страна ми беше толку кеф што влегувавме во прва лига и со победа, мислам дека влегувавме сигурни патици. Тоа е предпоследниот меч кој се одигра на градски, од тогаш наваму, после Лазрими, по две недели беше со Лазрими, последното коло, и од тогаш до сега нема меч нема. На тоа, градскиот стадион. Како што влезе победа во прва лига, мене тогаш ми заврши договор, мислам, ми заврши суспензијата и потпишав за победа тогаш во 2016 или 15, не се сеќавам точно. Тоа беше 2016 пролет. Така нешто, да. И тогаш потпишав во победа.
почнавме да тренираме на градскиот стадион и се случи, ете, така фафа ме да реновира. И јаве, 2021 година дојде, ние се уште 5 години, значи 5 години да нема више стадион да направиш, и тоа е, е тоа е само во Македонија, значи тоа не, не ми е јасно, али тоа е тоа, таа е реалност така и нас. Да, се сеќавам дека јас како дете Тетекс од Тетово влегуваше во прва Југословенска лига и стадионот во Тетово се изгради за неколку месеци. Така, така. Па да. Не јас цел стадион како објект, не само јаска, теренот. Го спомнавме дедо ми имаше даено една книга од Победа. Со него имавме доста дружење и на стадион и секаде каде што ќе се видиме, за фудбалот разговаравме долго на широко. Јас го познавам како еден од најголемите фудбалски љубители. Точно, точно. Значи, тоа место на новата трибина. Во централното место. Во централното место. Беше сместен секој. Тоа беше тука, никој не се нуваше, само тој седеше. Немаш, значи, даено за Победа книга имав, значи гледа на пример што спомнавте од порано, значи колку публика, колку легенди да кажам поминале ни стаја Победа. Филтер била за големи играчи, значи Победа, колку само големи имена играле во Победа. Затоа ми е Еден Илија Најдовски играше во Победа. Како не. Па го крена Пехарот за светски шампион со Црвена Звезда. Не само тој, значи ние имаме прилепски легенди, прилепски голмани, значи играчи што биле, што ја носеле Победа, да речам, во европските купови со титули. Значи имаме еден куп играчи, значи како пак ќе кажам Гоце Груевски, сега исто за жал починат, Јане Николовски, Тони Нумовски, Николче Здравески. Долго, пример, јас имам сум имал сега е поблиската. Поблиска, да. Поблиска, не, што се слушаме, Владо Димовски, Цуцлата, кој ми беше исто тренер, Борче, Влашето, Ангелески, да. Значи многу немаше играч острана што не сакаше да игра. Ние мислам не ги познавам вака само Владо Димовски, Цуцлата и Борче. Пример сум слушнал за тој Методија Крстевски, Каше, така е. За дедо ми за него има кажувано Каше, таков играч, нема. Тој е малку подалечно мина. Да, епа дедо ми баш за тој Каше кажувано, него ми остана во меморија. Как мислам има кажувано дека страшен играч дека бил, е сега. Дали би толчани ви кажувале дека Победа кога беше најсилна, Пелистер беше во подредена позиција во подречното минато, да кажам сега, и многу би толчани со полн воз вагони, со полни вагони се селиле, се преселувале во Прилеп за да гледаат Победа. Па, мислам дека најблизок клуб голем бил, да, Победа, да, на Битол. Не, мислам дека тој ревелитет порано беше малце пожесток помеѓу Победа и Пелистер. Сега гледам и на ивачките групи се малце попитоми, да кажам. Иначе порано јас како дете кога сувам на стадион, кога играле Пелистер Победа, сум одел само да гледам секогаш имало и на терен и на трибини, значи тоа е соседно ривалство. Да, соседно ривалство. Ама ја мислам дека сега моментално во Македонија мислам дека нема полуто дерби од Победа и Пелистер. Па да, соседско. Да, соседско, да, и два многу големи клубови и нормално секогаш привлекувале внимание. Јас сеќавам кога игравме во Битола, секогаш, значи полн беше стадионот, поготови тоа прво коло во прва лига од која влеговме. Значи крцаше стадионот, стварно за уживање да играш. Тоа е. Сега да ве прашам кои се вашите планови понатаму? Сега останувате во Пелистер? Не можам да кажам, никогаш во фудбалот не или не. Искрено не сакам да останам во Македонија. Имав некои понуди, имав од 2 до 3 понуди оваа година од македонски клубови. Сите ги одбив, затоа што мислам дека сега треба да го направам пак тој чекор напред, да кажам, да заминам во странство. Искрено се надевам дека ќе заминам, ако не заминам, тоа е тоа, ќе се бориме тука. Но до кога треба да се реши ова прашање? Ова прашање се надевам дека ќе се реши до средината на јули. Се надевам, до тогаш сигурно мислам дека нема да заминам некаде, док е 15-20 јули, така планирам, а како планираш, никогаш не излегува. Така да нека, како што треба да биде, нека биде, но мислам дека е време повторно со своите 26 години да заминам пак во... 26 години, тоа е млада возраст за голман. Млада возраст за... Буфон, точно, знаеме дека на колку и сега ќе настапува за пар. Не, правиме мовет, ја искрено целам да... како да кажам, да ја живнам пак мојата кариера колку што можам повеќе,
Значи, а секогаш може повеќе. Секогаш може, како не, поготово ова јас досега што се случува е да речам само една скали, едно скалило, значи повисоко од тоа што треба да биде. И сега тоа ми е приоритет и амбиција да заминам пак некаде во нека подобра европска лига. Па со Господ напред ќе видиме. Вие веќе имате настапувано во странство во Грција. Да, бев една година во Финска. И во Финска. Во Финска, да, во Хонка. Од Хонка замина во Грција, кај нашите јужни соседи. Какво беше искуството во Грција? Па, во Грција, искрено лошо искуство. Сега, од мој аспект, професија. Футболот и таму е, не е онака како што беше. Футболот е одличен, значи, мене ако ме прашат има, мислам, во тие по... Но ги нема на Европско првенство. Доволно, ги нема, долаз на репрезентативен план, точно, значи, ние сме и по-добри од грците, но на клубски план имаш Олимпијакос, ПАОК, АЕК, Панатинајкос. Тие се богати клубови, да. Тие се богати клубови, гледате Олимпијакос сека година игра во Лига Европа, четврт финале, осмина финале, еден Арсенал лани го испадна, значи, многу се вложило во футболот таму, но ете, беше тешка, искрено, за мене, средина, дали тоа дека и како македонец, дали... Ја мислам дека е тоа го нема на спортот, го осетив за некој дел таму. Имав 3 години подпишано во Грција, но по само 7 месеци јас на моје барање сакав да си одам, затоа што кога не си добро прифатен, гледаш да промениш средина. За разлика од Финска, пример. За разлика од Финска. Финска, пример, ми остави многу добар впечаток, иако не е во вие, да кажам, во кремот на фудбалските земји, да кажам, фудбалска нека земја, си изненадив од тамошните таму услови, од организација, оно како се поставени работите. Од нивниот менталитет? Да, од нивниот менталитет исто, пример, одаде кој одев, сите ми кажува вакви, мислам, како чудни некој, чуден менталитет, но си ја гледаат работата едноставно, не се замараат со ништо, значи, си гледаат тие тоа што му е дадено да се го завршат, не се замараат како кај нас оде, да речем, народски рекла казала. Оговарање. Да, рекла казала, таму се гледа. Секој во својот двор си гледа и... Еве, Финска учествува и таа на Европското првенство. Рангирена е тука некаде кај Македонија, да. Но некако изненади со настапување. Тоа вложување, тоа, да кажам, вложување во спортот, таму и има од нивната лига доста играчи во репрезентацијата, што сум играл против, а еден колега исто има таму моментално што игра во репрезентација. Пример во Хонка, кај што не беше во ниво 18, првите 5-6 утакмици, па почна да игра и еве го стаса до едно европско првенство. Значи, има квалитетна репрезентација, како компактна репрезентација, така ја гледам, тимски се многу добри. Како колектив? Како колектив, а поединци мислам дека нема, само тој пуки напаѓачот. Ама опасен играч. Да, и голманот исто, голманот е може би еден од подобрите на ова европско првенство, Храдецки. Ако се сеќавате со Данска, која се случи таа несреќа со Ериксен, на тој меч брилјантно бранеше и пенал одбрани во 74-та. Беше и јунак едноставно. Јунак, да, одличен, многу добар голман. Значи, финциве да очекуваме нешто да направи? Па не, мислам дека може да поминат групи, имаат шанси реално, пошто имаат... Па и тоа е успех. Да, и како не, и нит му е прво првенство на вакво... Па и затоа се рангирани со Македонија, да, исто. Така, на исто ниво. Па исти репрезентација, мислам дека сме по-квалитетни, искрено. Затоа што имаме, да речем, позвучни имена. Финска има еднаш гостувано и во Прилеп на пријателски меч. Тоа не сум го знаел. 2002 година. Тоа не сум кога го настапува и Звезди, имаше две во таа финска репрезентација. 1-0 ги победивме овде во Прилеп. Литманен беше. И од Хипија, сами Хипија од Ливерпул. Ама не сум знаел дека сме играле тука со... Јас сум гледал тука Македонија. Младата репрезентација со Португалија и со Англија, ако не се лажам. Да. На Гоце Делчев. Пред повеќе од 10 години. Да. 2009 година, кога и Несторовски беше во младата репрезентација, да, на Македонија. Да, тоа играше тогаш. А Финска гостуваше 2002 година. Не сум знае. Ги победивме 1:0, иако имаат тие, да, светски звезди тогаш, да, беа. Да. Литманин и Хипија. Но нашиве се боре и ги победија. Тоа беше единственото гостување на Финска. Не сум знае. А Финска, ако се вратиме во подалечното минато, не престојуваше некоја фудбалска... Затоа викам јас, кога имав понуда за таму, прво викам Финска, дали има, какви услови има, што се случува. И... Ти беа повеќе по хокеј, по тие светски спортови. Да, хокејот таму е многу платен. И кога бе во Финска, јас искрено се изненадив од кои услови ги има. Значи...
Имаме слушател? Имаме слушател, да го включиме. Само за момент. Да го включим слушателът. Повелете. Добър ден. Добър ден. Айде, представете се, кой се явува? Се явува Кирен Умоски на телефон. Кирен Умоски. И сега прашањето треба да го одговорите. Айде. Прашањето е Македонија, фудбалска репрезентација, против кого го има одиграно првиот пријателски надпревар? Или против Словенија. Значи? Против Словенија. Против Словенија. И кој го постигна? Кој го постигна првиот гол? Чоко. Ало? Е, одлично, вие сте сигурно од поозрасни ме навивачи, добро се сеќава на тој настан. Така е. 1993 година, така? Така, така, да. Ајде, сега за ова европско првенство, ваше мислење, ваш впечаток? Супер се. Супер, тамане, нема шо фазла, тоа е тоа. Немате некој забелешки, ако два пораза имаме, така? Ако нема, важно е да се учествува, сепак успех е после 30 години да учествуваме на некој големо такмичење. Супер се. Добро, ви благодарам многу, поздрав се најдобро. И чао. Да дојдете во студиото. Пала. Да си ја подигнете наградата. Бидејќи точен беше одговорот. Нели Николче? И Рубин Алексовски, исто така. Тој прв се јави. А сега да го привршиме разговорот со нашиот гости. Значи, за Европско правенство зборуваме, за Пелистер. Еве, велите вие и во Финска имавте едно драгоцено искуство. Да. Покрај Грција бевте и во странство. Значи, сега фудбалскиот свет е мал, па секаде може фудбалот да се најде. Точно така. Ја пак ќе кажам, сега целам да заминам надвор од Македонија, па зошто не и да еден ден пак да се пласира репрезентацијата и да бидам дел од таа репрезентација. Ако не размислуваш така, подобро не игре фудбал. Јас тоа викам. Да, треба да се... Треба. Тоа оди ке... напред, само точно. напред и напред. Точно, па... Тој мотив и, да кажам, таа цел ќе те води до да бидиш секој ден помотивиран и по, како да кажам... Да имаш предизвик. Да имаш предизвик, точно. Тоа е голем предизвик и нормално. Дај Боже да се оствари, но треба да се бориш и да си амбициозен. Ако не се бориш, ако не си амбициозен и упорен, нема што да бараш во фудбалот или во било кој спорт. Или во живот. Или во живот, точно, баш така. Инаку, како ги минувате овие летни денови овде во Прилеп? Имате некои тренинзи? Па или... имам да, индивидуални тренинзи, тренирам. Значи немате никогаш апсолутен одмор? Не, имавме одмор сега, пример, кога обезбедих обстанок, пример, на две утакмици докрај, да ви кажам малку и не тренирахме во тој ритм како што тренирахме. После си одморив една недела тука во Прилеп и нормално се, морам да се спремам, не се знае кој ќе се јави и за каде. Како да тренизите? Со кого? Сам? Сега моментално тренизите ги правам со мој бивши колеги. Има нова, да кажам, фитнес тренер, Антонио Бошевски и Данијел Тренерски. Млади дечки, амбициозни исто. Со нив работам индивидуално и скоро сите фудбалери таму моментално тренираме. И стопка се уште не сум почнал, значи оние голмански тренинзи, да кажам. Иначе кога сме... Секој шо ова го практикувате во паузата? Да, на паузата мора да се да биде спремен. Затоа што може да ти излези некаде каде што веќе се игра. Да. Значи мора да секој подготвен да биде фудбалерот. Па тоа е. Порано се случуваше, сега е ново време, вие помладиве фудбалери знаете што треба, но порано се случуваше да наш фудбалер го повикаат некаде и да не успе, зошто не успе, па не бев подготвен, нека не бев спремен. Па, ме изненади тоа. Мене лично ми се случи тоа во Грција. Значи, во Финска се игра од јануари до декември. До ноември, така, при крајот на ноември. И јас имав понуда, значи мене ми заврши договорот таму, не го проложив и имав неколку понуди. Првата имав пак нешто од Финска, имаше неколку понуди и дојде од Грција понуда. Таа беше реално вака гледано најдобра. И реков ке во Грција. А декември месец скроз без тренинзи, јануари исто така. А тие веќе таму во
во тренажен процес, во играчки процес, значи играја, значи во полна форма. Во полна форма. Јас појав таму без припреми, значи да кажам со месеци пол дома седење тука доен види се со овој, види се со неј, затоа што на крај на памет не ми текна. Мене беше цел искрено да останам во Финска таа година, затоа што веќе научив една година како функционираат, како дишат, да кажам, клубовите. Ни реков сега ќе си останам, но неочекувано ми дое понуда од Грција и ја прифатив. И тоа е. Затоа морам биш премен на се. Инаку сега од Европското првенство пропуштивте нешто или ништо не се пропушта? Се ви е подредено и за да ги гледате овие натпревари? Па, имам некои натпревари пропуштено. Еве денеска Португалија и Германија сакам да испратам таа, ќе ви добра утакмица. Едно супер дерби. Едно супер дерби, да. Тие фаворитите ги сакам, уважавам да ги гледам повеќе. Овие помалите репрезентации ние ги гледам, ама пример вчера ја гледа Шведска со Словачка, некако не ме... Има издодени натпревари. Да, има издодени, да, значи баш така и, но во глобала сите ги гледам. До крајот сигурно ќе биде се поинтересно до финалното, па како за не. За кого ќе навивате да ни откриете на крајот? Па искрено за репрезентација нормално за Македонија си навивам, ама вака од фаворитите големи не навивам, не сум некој фан, но еве затоа што и пред првенство гледајќи ја Белгија какви играчи и каква репрезентација има, за Белгија ќе навивам до крај. Што ви се битисува најмногу во Белгија? Па, имаат многу добра репрезентација, почнувајќи од голман, завршувајќи до напаѓач. Значи имаат го имаат Де Бруин на сите позиции. На сите позиции имаат квалитетни, значи играчи и не се, да кажам, онака медиумски напумпани како Франција. Тие како од втор план. Да, како од втор план и јас секогаш гледам да најдам за тие што се така од втор план, да им биде поинтересно, знаете, кога се со другари да има да влезеш малку во некоја дебата фудбалска. Имате често дискусии о како е подобар? Нормално, нормално. Повеќе на тие клубски, значи на клубските. Повеќе тука има, кажам, контрање, но ете Белгија нека види мојот фаворит и Португалија мислам дека може да направи нешто, али пак ќе речам како и прави. Тешко е да се одбрани. Тешко е да се одбрани тука, да, но со Роналдо се е можно. Се е можно со Роналдо. Ви благодарам за учеството и да се видиме пак, да се слушниме. Благодарам и вас. Да ни известите доколку се најде некаков интересен трансфер сега во лето. Нема проблем, нема проблем. Дај Боже. Ви благодарам уште една што бев во вашата емисија. Поздрав за тие што ја прате оваа емисија. Па се гледаме наредна прилика. Благодарам, одиме се со музика.